Кражбите во домовите и подворовите на жителите од населбата Усова Чешма и понатаму продолжуваат. Граѓаните велат дека живеат во секојдневна неизвестност и страф од опасноста дали нивниот имот ќе биде следна цел на крадците. Видеоснимките што ни ги испратија само потврдуваат дека ако порано криминалците влегуваа ноќе, сега тие се толку осилени што безгрижно влегуваат и сред бел ден. Се гледа како група од три четворица возрастни мажи се обидува насилно да ја пробие заштитната ограда за да влезе во двор. Предходно, истите криминалци влегле во куќата што се наоѓа во близина и од неа ограбиле се што имало вредно. Не ги спречило и тоа што собствениците на имотот кои се постари луѓе во моментот на кражбата биле дома. Еден ден предходно, најверојатно истата криминална група била спречена во обидот, при што е повикана полиција. Имаш и од другата страна, и од другата имаш полиција! Полиција! Граѓаните реагираат што мерките што се преземаат за да се спречи криминалното однесување не даваат видлив резултат. Напнатоста е се поголема и велат дека со ваквиот развој на настаните прашање на време е кога ќе се случи посериозен инцидент со трагични последици. Додаваат дека веќе не се работи само за ограбување на имотот, туку и за личната безбедност, со оглед што криминалците не се плашат да оперираат, па дури и физички да го нападнат собственикот, ако го затекнат дома. Затоа граѓаните јавно прашуваат дали треба да почнат да применуваат поригорозни мерки за лична заштита, пошто целата ситуација може да излезе надвор од контрола. Загриженоста е оправдана, затоа што ако до скоро се зборуваше само за кражби во Трајаново Трло, Усова Чешми и другите маала во близина, сега криминалците шетаат и во другите населби во градот. Спречувањето на овој тренд мора да биде приоритет за надлежните органи и институции, за потоа да не биде предоцна.